македонската јавност која секојдневно е бомбардирана од кога и да отвори дали социјални мрежи, дали вести на медиумите, слушаме по некоја лоша вест поврзана со насилство од било која или без причина, од убиства и ситуации кои што ниту сакаме да ги слушаме, ниту сакаме да ги гледаме, но сепак сме сведоци и сме дел од тоа. Зошто тоа се случува? Колку колективното состојбата на колективното ментално здравје влијае врз сите овие случувања во општеството, каде сето тоа не води и колку всушност е уклучен тој црвен аларм дека навистина треба нешто да се превземе. Зборуваме и за менталното здравје, бидејќи месец октомври е и месец за подигнување на свеста за ментално здравје. Колку сме и докаде сме со таа свест, можеби ќе откриеме нешто повеќе во денешниот разговор со мојата денешна гостинка, а тоа е Благица Ризова Ваник, која што е психолог, гешталт психотерапевт и директор на советувалиште за хумана соработка. Наша гостинка и во минатите сезони, ми е мило што продолжуваме соработката и во оваа сезона. Добро утро, Благица, добро ни дојдовте. Добро утро. Драго ми е што повторно зборуваме за менталното здравје како би рекла една од најважните работи во функционирањето на секоја индивидуа, па и на секое општество. И во однос на самата тема колективно ментално здравје, мислам дека, како што напомена, не може да се издвои од самата индивидуа, но и во исто време од сето она што се случува. Значи, исто како што индивидуата е еден организам кој што има и тело, и психолошки процеси, и емоции, и има и можеме да зборуваме и за физичко здравје, и за ментално здравје, и за релации со околината, и сето тоа оди во целина. Би рекла дека и општествата се еден организам. Значи, се состојат од различни сегменти кои што имаат своја функција, кои што се регулирани со одредени процеси, во кои што има го создаваат сето тоа индивидуи, и секој аспект, секој дел од општеството во суштина ја креира крајната слика што ја добиваме и која што се менува во секој момент. Така да не би можеле да зборуваме сепаративно дека одреден сегмент влијае на она што се случува или на начинот на кој што индивидуалците се однесуваат во нивното секојдневно живење, и дека друг аспект не би влијал. Би рекла дека кога една индивидуа страда се. Значи не може да кажеме дека само е зафатено менталното здравје, а не се зафатени органите или телесното здравје или начинот на кој што размислува, донесува одлуки, решава проблеми. На ист начин би рекла и општествено, затоа што ако постои аномалија или прекин или отпор или институции, функции, процеси каде што нешто не функционира, значи сето тоа и како се одразува на секој сегмент во рамките на тоа општество. Така да во овој период од нашето живење во 21 век на некој начин ние постојано зборуваме, едуцираме, правиме кампањи, но некако звучи како сето тоа да не е доволно, како да не достига можеби онаа акција да се излезе на терен и да се истражи што е она што се случува, како да нема повратна информација. Тоа е најчесто базирано, за жал, само на индивидуални случаи, само кога нешто ќе се случи, тогаш се уклучува тој црвен аларм и тогаш јавноста реагира, но повторно реагира од дома. Реагира од своите тастатури, на социјалните мрежи, значи повторно една пасивна позиција во која што секој ќе си го каже своето мислење, но во пракса тоа ништо не менува на сите тие категории на луѓе кои што секојдневно се справуваат со секакви предизвици и додека не се случи инцидент, никој не ги слуша и разбира и се практично невидливи за системот. И дури кога ќе се случи инцидент што е уште катастрофално е што тоа поминува некако со недоволни информации како се разрешил тој случај, без разлика за било кој случај да станува збор, па дали оној кој што го извршил тоа дело исто без разлика за како да станува збор, се провлекол низ некои дупки во законот и системот кој што секојдневно ги слушаме и ги гледаме и повторно тука се коментира на социјалните мрежи и се изразува револтот преку тоа и за оние кои што пишуваат и за оние кои
кои што читаат и се создава еден таков круг од една негативна енергија која веројатно подоцна дополнително се одразува на се понатаму што следува во иднина. Добро спомнавте затоа што тоа е една целина, иако индивидуалното ментално здравје е особено важно, колективното е исто така поважно, што значи дека ние сме одговорни за нашето индивидуално, но и за колективното, бидејќи влијаеме на тоа и на сето тоа кое што се случува. Проблемот поради која што постои веројатно блокада кај многумина или не допираат информациите, можеби и со сопствените ставови и перцепции кои што многумина ги имаат, или пак скептичност во тоа дека токму тоа или работата на тоа нешто ќе смени. Но тоа треба да се смени, така? Апсолутно, како што кажам, значи абнормалноста во било кој сегмент на функционирање, значи без разлика сега дали зборуваме индивидуално или општествено, се одразува на сите. Да. И ако еден аспект од тоа како би требало системот да функционира, зборувам за колективен систем, за општествен систем, што повторно го правиме ние луѓето. Значи ние го креираме, ние го создаваме, ние не би постоеле, нели, како такви индивидуи надвор од системот и не можеме да постоиме. Во исто време, значи, ние го креираме и ја креираме целата таа слика, тоа е како рефлексија. Во суштина ги гледаме ефектите на сето она што се случува на индивидуално ниво, нели, како една целокупна општествена слика и обратно. Така да многу е важно да се земе во предвид дека, повторно ќе кажам, не е само да им се зборува на луѓето како треба, не е само да се поставуваат правила дека нели сега ќе функционираме на одреден начин и ќе станеме многу квалитетно здраво општество или дека на тој начин ќе изградиме некое здраво тло на кое што секој индивидуа ќе може да расте и да се развива. Правилата не го прават функционален системот. Значи многу е важно да се остави простор и секој индивидуа да се искаже на некој начин, да има простор да го искаже тоа. Во многу ригорозни системи најчесто луѓето и да имаат потенцијали, и да имаат желби, и да знаат што да прават, доколку наидуваат постојано на препреки, постојано на некакви правила или на изобличување на правилата, бидејќи да, супер се тие институции и процеси, сето тоа на хартија кога го читаме е одлично напишано. Меѓутоа во пракса, кога не се спроведува, индивидуата се чувствува немоќно, се чувствува очајно, наместо да го употребува својот потенцијал за да даде свој придонес во рамките на општеството, да си ја работи работата за која што е најстручна или да ја работи на начин на кој што најсоодветно би требало да ја изработи, самата индивидуа се учи да манипулира со системот. Значи, бара начини како да ги заобиколи сите тие законски решенија или сите тие прописи или начинот како да стигне до задоволување на своите потреби преку манипулација. Затоа што тоа е единствениот начин на кој што може да преживее. Така е. А не сакаме децата да се чувствуваат немоќно, особено оние кои што се изложени на врсничко насилство. За жал и на тоа сме сведоци, на голем број случаи на врсничко насилство или попознат термин за тоа нели булинг, кој што го има секаде во светот, но го има и кај нас. Застрашувачки се податоците и исто така ако зборуваме за алармантност, тука е алармантно да се зборува, да се реагира и нешто да се превземе. Ние зборуваме во утринска на Телма, генерално и на Телма, но и на низ медиумите можеме да слушнеме и за најновата кампања, одговорна општествена кампања на Мак Петрол, Крени глас против врсничкото насилство или булингот. Кампања која што апсолутно беше потребна од аспект на тоа дека ако кренеме глас и ако нели апелираме дека токму кревањето глас може да охрабри многумина, дали зборуваме за родителите, дали зборуваме за децата, дали за оние кои што можеби и во минатото трпеле одреден вид на врсничко насилство, а се плашеле да го кажат тоа од различни причини, дека навистина е време да се крене гласот, но и време е сите тоа да го поддржиме, некако да се приклучиме кон оваа кампања, да го кренеме гласот, да ставиме крај едноставно на ова врсничко насилство, бидејќи ако не се грижиме за децата кои што се нашата еднина, тогаш која ни е еднината, каква еднина градиме? Не сакаме да имаме еднина со насилство и агресија, нели? Нели се надоврзуваме и на ова претходно што го дискутиравме, за да израсне едно, еве да кажеме, ќе направиме една метафора, едно дрво да го израснеме. Многу е различно ако го засадиме во земја која што е чиста
место кое што има доволно вода, доволно ресурси и така натаму, а друго е кога засадиме на трула почва или на почва која што можеби е загадена, која што е токсична, која што на некој начин не овозможува понатамошен раст и развој. Исто и со единката, и со индивидуата. Доколку е, колку и да е квалитетна, зборувам, каква и да е, доколку е засадена на тло кое што не овозможува раст и развој, многу е веројатно дека нема да го даде својот плод. Иако може би тоа дрво, нели, во иднина би дало плод, би имало функција, би оставило нешто во наследство на општеството, нема да може да успее на таков начин. Може би ќе израсне нешто, но не знаеме што ќе биде тоа. Исто е и со младата популација, за да и овозможиме на младата популација можност да ги развива своите потенцијали, да направи нели добри избори во смисла на како ќе живее, да може да донесува одлуки, да превземе одговорност, да не се плаши да ги изрази своите ставови, да не се плаши да го даде максимумот од било која вредност што ја поседува, сите сме различни, нели? Секој да си го даде она за што има најмногу потенцијал. Многу е важно сите да учествуваме. Значи тука зборувам и за возрастните како родители, меѓутоа и возрастните како наставници, како стручни служби, како професионалци. Нели сега во оваа кампања ние имаме и јавни личности, нели луѓе од заедницата кои што се приклучуваат и јавно зборуваат за своите искуства и ми сметам дека тоа е многу важно. Пак ќе го повторам тоа дека не е само зборувањето и дека на нас останува таа колективна одговорност, секој во својата област, секој за што е стручен, на терен да прави нешто. Не само да го зборуваме, туку кога ќе имаме прилика да се сретнеме со тоа дете, без разлика дали е во тераписка соба, во училишен сетинг, во домашен сетинг, начинот на кој што нели се однесуваме и ги воспитуваме нашите деца, начинот на кој што на некој начин им укажуваме како да се однесуваат со другите деца, како да ги прифаќаат разликите, како да се почитуваат меѓусебно, значи сето тоа влијае на таа голема, широка општествена слика и на некој начин им овозможува на младите да се чувствуваат доволно безбедно, прифатено и разбрано, за да можат да растат и да се развиваат и да го дадат својот плод. Така и како дел нели од кампањата, она кое што како што велите вие неопходно да се спроведе во пракса, разговори, на дискусија и предавања кои што навлегуваат токму во суштината на тоа што всушност значи врсничкото насилство, како треба да се реагира, што треба да се превземе и како конечно да дојдеме до подобри резултати. И ова е еден пример кој што сметам дека треба да го пратат многумина, особено и голем број и други и компании. Сите ние сме заеднички, како што велиме, и за менталното здравје одговорни, и така сме општествено одговорни и за ова и за иднината на нашите деца. Тоа е дел багица и од вашата работа. Практично вие тоа секојдневно да го правите. Ние сме зборували во минати изданија за овие проблематики. Вие најмногу знаете, нели, ургентноста за сето ова. Имате секојдневни комуникации со различни клиенти, луѓе кои што сакаат да зборуваат, луѓе кои што можеби не знаат што се крие и во себе под површината. Затоа постои така наречена жива соба, вие ја нарекувате, и ќе имате конференција, но и промоција на книгата наречена Жива соба. За многумина кои што можеби ќе слушнат Жива соба, ќе им дојде чудно, ќе се запрашат што всушност значи живата соба, па би сакала како се движиме кон крајот на разговорот да објасниме што значи жива соба, кој влегува во живата соба, што се случува таму, како действие, како излегува потоа од живата соба и да ја најавиме конференцијата и книгата. Значи идејата за би го нарекла проект, иако е нели долгогодишен процес на создавање и доаѓање до овој финален продукт, потекнува пред се од баш од нашето искуство, зборувам терапевтско искуство секојдневно со клиенти. Нашето влијание е можеби на микрониво, затоа што најчесто работиме со индивидуалци, работиме со семејства, значи не е масовно, све се случува во еден затворен простор во кој што се она што го споделува клиентот останува доверливо, останува во тој простор, се со цел да се обезбеди безбеден простор во кој што ќе може да истражува кое, што е она што му се случува, што чувствува, што доживува и така натаму.
Така да ова е една можност да се малце повеќе да се опише што е она што се случува во тој процес, со што доаѓаат клиентите на терапија, што е она што нели самиот тераписки процес го нуди како, јас би рекла, најбитна работа на светот. И сето она што нели може да се го понесат и да го употребат во нивното секојдневие. Значи, самата конференција е по повод 25 години од постоење на советувалиште за хумана соработка, кое што е основано од Билјана Копрова, со која заедно ја напишавме оваа книга. И на 4 и 5 ноември ќе имаме конференција која ќе биде дводневна и ќе заврши со промоција на книгата Живата соба. Значи, името Жива соба го дадоа клиенти кои што, не знаејќи еден за друг, го опишуваа нивното доживување во тој простор во кој што нели ги оставаат сите свои можеби тегоби, тешкоти, доаѓаат со куфер од проблеми, кој што на некој начин е безбеден и зачуван во тој простор, и кога ќе се отвори, собата оживува. Значи, најчесто така и го опишува дека не е тоа само зидови, слики, нели, предмети, туку и како ако се поврзат толку многу исплакани солзи, нели, мориња од солзи и животни приказни, собата чува една бескрајна библиотека на се што е човечко. Така да самата книга е разговор меѓу двајца терапевти кои што нели зборуваме на сите овие теми што се поврзани со менталното здравје, е исклучително искуствена, значи е пишувана од живата соба, произлегува од живата соба. Значи не е наменета, би рекла, наменета за широка популација, не е само стручна книга, не содржи цитати, не содржи секако дека ние не измисливме ништо ново, нели го употребуваме сето она знаење и искуство што сме го научиле од претходно, но некако се обидовме да го понудиме на начин на кој што ќе допре од најмлада до нели најстара популација на некој начин, и се надевам дека ќе успееме во тоа. Верувам дека ќе успеете, тоа ви го посакувам. Ние ќе бидеме, се разбира, таму и ќе успееме тоа нели да им го прикажеме и на нашите гледачи. Всушност тоа е и за кое што и претходно зборувавме, искуствата кога ќе се споделат и кога ќе се нели зборува повеќе и поотворено, тогаш можеби и видиците се малку подруги, се менуваат перцепциите, се отвара можеби и желбата да се дојде до решение и да се направи некаква промена. Пајде сите заедно да бидеме дел од таа промена, бидејќи рековме дека сме едно, а како општество сме навистина одговорни. Ние продолжуваме нели и да зборуваме на овие теми, продолжуваме да зборуваме и за актуелностите и активностите на кампањата веќе во текот на следната недела. Нашите гледачи ќе бидат во тек и верувам дека навистина и ќе ја подигнеме свеста, ќе оствариме целта за општо добро, за наше добро и за нашите деца. Ви благодарам, Благица, и се гледаме во следна прилика, се разбира, со нова и друга важна тема. Благодарам.